Поздрав за сите луѓе, јас сум Стефан од каналот Цвекломен, како што можете да видите. Ма немој. И денеска ќе тестираме колку всушност се убави македонските јутубери. Најдобра страница се вика prettyscale.com. Ајде да ја тестираме. Линкот на страницата ќе ви биде доле во дескрипција. Исто така, тука, колку што можам да видам, вели дека тестот не, дека текстот, исто така вели дека тестот тука не е баш секогаш точен, односно не може да биде точен и дека доколку имате ниска самодоверба, не треба да го правите тестот. Се надевам дека никој од јутуберите нема ниска самодоверба, од тие што ги имаме денеска. Така да, набрзо да започнеме. Пред да започнеме, да ви кажам, оставете лајк на видеово доколку ви се допадне и претплатете се на каналот за да станете член на македонската фаланга на суперхерои, а исто така да стигнеме до 100 сабскрајбери до крај на летото, ако не и повеќе. Време е да започнеме. Првиот јутубер кој ќе го тестираме ќе биде Стеф, поточно Стефанато. Па ајде да започнеме со него. Прво, даже тука, тука, тука. Инаку ова изгледа работи според некој си принцип. Појма немам, вајда ставиле некој модел на тоа како треба да изгледа некој, па според тоа колку. Што и на крајот има она како резултат. Што ти е добро, што ти е лошо на фацата и плюс колку проценти си убав, мада сепак. Нели, нема ти ништо, ама. Не, што да мислите? Тука. Тука. Еве, сега за сега Стеф има напротив добар скор, 88 проценти. Да видиме дали некој ќе може да го надмине. Одиме на наредниот јутубер, тоа ќе биде Only Petar. Еве го Only Petar. Пак истиот метод. Точка таму, ваму, крај на окото, другото око крај, доле брадата, па крај ушите, крај другите уши, чело, нос. Сега за сега на Only Petar и автоматски му го погодува, погаѓа како и да е. Каде всушност треба да бидат многу работи, така да. Тој има потенцијал да освои голем скор. 73 проценти. Сега за сега, Стеф сѐ уште го задржа првото место, доколку ве интересираат што всушност се маните на лицето на Only Petar, еве ги тука. Добро, сега кои предности се само маните, но тука се и за, во претходното место и за Стеф. Одиме на наредниот, всушност наредната ќе биде Ивона од каналот Ивона и Марија. Е, сега таа ќе биде малку позафркната за местење, бидејќи, нели, женска, па не може да најдам слика од каде што фацата е права, така да ќе мора да се послужам со оваа тука. Не стига. Така да дојдем надолу, но вака некако. Одиме next. Тука, тука, ова е за крај на око, тука, тука, па тука. Не се гледа убаво, ама ќе ставам тука, некаде би требало да биде. Другото тука. Тука, тука. Инаку исто да напоменам, ова не е за никаков хејт и ништо. Осудување на, како погрешно осудување на луѓето според изгледот, но само за забава и за добро видео. Нормално, кликбејт, друго ништо. Ивона има 65 проценти, но добро, оправдано, бидејќи, нели, коса е сликата, така да и не може сѐ да биде точно. Нема врска, и тоа не е лош скор, сепак над 50 проценти е супер. Одиме на наредниот, тоа ќе биде Марио, нејзиниот колега од, исто е за мејл, нејзиниот колега од исто така каналот Ивона и Марио. А сега сликата на Марио е лоша. Нема врска, се гледа ба. Next. И сега пак, од почеток целиот протокол. Ја мислам дека за Марио најдов најпрва слика. 78 проценти има Марио. Добро, следен, кој ќе биде? Следен е Маркес. Одиме restart. Face, male, select a picture. И Маркес. Еве го. Нема, ќе треба малку да го зумираме. Тоа е тоа. Ајде да видиме Маркес колку е. Не, ова е крај на око, треба да почнем од носот. Добро. Брадата тука. Следно. Погоре тука. Сега за сега изгледа дека Стефан ќе има најголем скор. Бидејќи не останува уште Маркес, уште двајца, 85 проценти. И Маркес е добар, близок е, блиско е до Стефан, иако сепак Стефан си го задржа првото место, но Маркес беше блиско. Одиме наредно. Следен ќе бидам јас. И за крај, нормално, за крај го чуваме Џипи. На следен сум јас. Треба да го извртам вака. Да го намалам слика. Нека биде дека е вака. Next. Локална домашна точка. Тука. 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 Јас имам 83 проценти. Последен, како што веќе кажав, последен ќе биде Џипи. Ајде да го тестираме Џипи. Select a picture and ајде, Марко. Со среќа нека ти е. Секако во видеово ги нема сите јутубери, ова беше по мој избор, доколку сакате следно видео, оставете лајк. А пак да кажам, ама ајде следно, што да има. Тука. Дали Марко ќе успее да го бутне Стефанот со дронот? Нема тука. Џипи има 65 проценти, како што видовме, сега за сега македонските јутубери се напротив убави и јутуберки, бидејќи, да, вие имаше и Ивана, но ништо посебно, никој не стигна над 90 проценти, како што видовме за првата епизода. Добро, секако ако има повеќе епизоди, за првата епизода Стефанатор го задржа првото место со 88 проценти. Тоа беше тоа од мене за ова видео. Ние се гледаме следниот пат. Доколку ви се допадна видеото, оставете лајк. Доколку не, во коментар напишете што не ви се допадна, за да знам што можам да поправам. Претплатете се на каналот во знак на поддршка за повеќе вакви видеа, а ние се гледаме следниот пат. Поздрав!